Radio Taxi Mongol vi predstavuva. Добре дојдовте во денешното издание на Ритамот на градот и овој пат за вас ги имаме најинтересните случувања од викендот. Уживајте! Миливоја Новаковиќ Кањош со своите пейсажи на меѓународната ликовна колонија Дениро 2011. Викенд во летната бавча во кафе Барбаза. Седмата поред меѓународна ликовна колонија Дениро заврши, но ние ве запознаваме со ликот и делото на уште еден од нејзините творци. Миливоја Новаковиќ Кањош на меѓународната ликовна колонија Дениро не е за прв пат. Напротив, тој тука доаѓал многу пати, а бил и дел од одборот. Доаѓа од Белград, а има собствена ликовна колонија во Фрушка гора во близина на Нови Сад. Ликовна колонија е у едном лепо место, Фрушка гора во Срему. Фрушка гора во Срему. Има исто убаво место е и Фрушка гора. Има исто така многу убав простор. И таму ги повикуваме сликарите од бивша Југославија, имаме сликарска, вајарска и керамичка секција, така што е малку поразлична од оваа колонија. Имаме вајарску и керамичку секција. Така да е нешто различно и другачија него што е ова, али добро се е тоа, се е. Тој е пензионер кој има доволно време да се посвети на оно што го сака, а тоа во моментов е да слика пейсажи. Многу путен и памтим, визуелно памтим овој. Визуелно го паметам пейсажот, понекогаш малку скицирам на лист хартија и понатаму со боите го трансформирам во колоритен пейсаж. Тоа е мојот начин на ликовно изразување. Тоа е начин мојот изражавање, ликовно изражавање. Не интересираше какво е неговото животно искуство, се живее ли од уметноста. Уметноста е убава, но од уметност не се живее. Сликарот Миливоја Новаковиќ Кањош е роден 1938 година во Рогатица, дипломирал на Белградската академија за уметности. После завршувањето на студиите, Кањош живее и работи низ Европа во Русија, Италија, Унгарија, Франција и Холандија. Има повеќе самостојни и многу групни изложби во земјата и странство. Неговите слики можат да се најдат во бројни колекции од познати колекционери на секаде низ светот. Во кафе Барбаза викендов беше летно лудило. Летната бавча полна, сите расположени и насмеани. Мислам дека овој прилог навистина вреди да се види, зашто знам дека ќе уживате во него. Викендов во база битолчани уживаа на отворено забавувајќи се со хитовска музика, пиеки летни коктели и останати освежителни пијалоци. База беше преполна и во духот на доброто расположение тука се уживаше се до раните утренски часови, до затворањето на кафулето кое на нашите сограѓани и останатите туристи им пружи уште еден незаборавен викенд. Секоја чест за собствениците. Битолско културно лето 2011 продолжува. Со несмалено темпо, Битфест го продолжува културното живење во нашиот град. Во саботата на 2 јули, публиката имаше можност да проследи два настана, кои беа сосема различни по своите содржини. Како резултат на одлуката на организаторите на фестивалот во првата фаза да понудат домашни уметници, во саботата во салата на клавирите во Национална установа Завод и музеј Битола настапи пианистката Јана Четелева. Вечерта на програмата беа одсвирени дела од Бах, Рахманинов, Престо, Шерцо и други. Присутните љубители на класичната музика беа воодушевени од прекрасната вечер во склоп на Битфест 2011. Веднаш по прекрасната класична музика, како дел од саботните настани на Битфест, беше настанот насловен како вечер на документарните филмови за Битола, кој се одржа на широк сокак во 21 часот. Денес Битфест навлегува во третата недела од своето живеење, не пропуштајте ги понудените настани. Уште еден настан од Битфест кој дефинитивно вреди да го погледнете. Уживајте! Дефинитивно нашиот град отчукува во ритамот на културата. Настаните на Битфест секој ден се со се поголема посетеност и успешна реализација. Третиот настан кој ја одбележа саботата беше сосема поинаков од предходните. Посетителите на фестивалот проследи еден невообичаен момент. Организатори беа членовите на Асоциацијата 615, кои под насловот Смотра ги потикнаа младите на поголема самоиницијативност и поголема и конструктивна улога во општеството.
Идејата на асоцијацијата беше да ги обедини младите на едно место, каде што може да се сплотат и да разменуваат идеи со цел поактивно и поконструктивно да делуваат врз општествените текови. Целта на смотра беше да ги разбуди сите таленти кои со својот креативен потенцијал би можеле да сменат многу нешта во секојдневното живеење и со тоа да го поткрнат на поквалитетно ниво. Луѓето често сакаат да се враќаат назад во историјата, да ги прегледуваат сите настани и факти кои биле во минатото, бараат причина за конфликт, причина за да покажат колку се поразлични од сите останати. Асоцијацијата 615 прави чекор напред, чекор кон иднината, кој докажува дека Битола има младина со која треба да се гордее, со погледи широко отворени кон светот, младина која е доволно спремна да прави промени, како на културен, така и на економски, политички и социјален план. Визијата на настанот смотра беше обединување на сите млади луѓе на едно место и сите тие да се спојат, соработуваат и да пренесуваат позитивна енергија преку музиката, да преземат динамични работни активности и да влијат врз промените во општеството. Настанот се одржа во војничкиот ресторан на касарната во Битола, а на него настапија Даниел, Тизоуп и Сашо Рисит. И на стара поговорка вели, големиот човек и малите работи можат да го направат среќен, а на малиот и големите му се малку. Довидувања. Спонсорирано од Радио Такси Монгол.